Добар ден. Денеска во посета на нашата општина е амбасадорот на Република Италија во Република Македонија, неговата екселенција, господинот Карло Ромео. Најпрво му посакувам најтопло добре дојде во мое лично име и во име на граѓаните на нашата општина. Поразговаравме на повеќе теми. Првично ги запознавме гостите со состојбите во општина Куманово и како функционира општината, а една од главните теми за дискусија беше токму активностите во нашата општина по однос на изучување на италијанскиот јазик во нашите средни училишта. Добивме потврда од амбасадорот дека кумановските ученици се едни од најдобрите студенти кои што покажуваат одлични резултати на ниво на државата и воедно ја користам оваа прилика да се заблагодарам и на студентите и на учениците, но и на наставниот кадар во нашата општина, што, ете, успева на еден таков начин, во вакви услови, да одржи едно вакво високо ниво на едукација на најмладите луѓе. Секако поразговаравме и на многу други теми. Во рамките на одбележувањето на Денот на Европа, конкретно на 9 мај, општина Куманово традиционално, во соработка преку ЕУ Инфо центарот во општина Куманово со Европската Унија, ќе организираме традиционална презентација на дел од државите на Европската Унија. Овој пат ќе бидат опфатени со своји пунктови пет држави од медитеранската група на државите, а тука се Република Италија, Грција, Хрватска, Шпанија и уште неколку, каде што ќе ги прикажат, значи, сите своји културни, историски добра, како и сите допирни точки со нашата држава. Интенцијата да се продлабочи нашата соработка како најголема општина во државата и разговаравме секако и за економскиот интерес. Веќе Република Италија најавува и соодветен саем за градежништво, кој што ќе биде одржан во нашата држава, конкретно во Скопје, и секако дека дел од наши кумановски домашни компании ќе бидат поканети да го посетат овој саем и да ги споделат заемните искуства во делот и сегментот на градежништвото и повторно да потенцирам, италијанските инвестиции се добродојдени во нашата општина.